Значи, во текот на денешниот ден беше извршен пробуд во затворот Скопје врз Катица Јанева, беше повикана во својство на осомничена да даде исказ пред Обвинителството за организиран криминал и корупција. Таа ќе го искористи правото да изврши личен увид во доказите и после тоа ќе даде соодветна оценка во врска со делото. Од кога ќе почне да врши увид? Во четврток. Прво осомничениот до утре, нас ќе ни биде дозволено во четврток. Дали имате некаква реакција во однос на оваа постапка, со оглед на изјавата на Дуковски вчера? Или Ние бевме известени денеска дека утре ќе ни биде врачено известување за завршување на истражната постапка. Ние сметаме дека тоа е... Не, само ни известија дека утре ќе ни биде доставено. А според... Сметате да се повторите, сметате дека Па сметаме дека тоа повреда, бидејќи исказно осомничена, обвинителството е должно да презема се додека е должно да ја сослуша осомничената пред да ја заврши истражната постапка. Дали со завршувањето на истрагата се отвора можност да барате ослободување од притвор и поблага, со оглед на тоа што е завршена истрагата? Ќе поднесете ли такво барање, откако ќе го добиете документот? Добро, со завршување на истрагата Само понапред малце, ако може. Ама камерите гледајте. Со завршување на истрагата отпаѓа точката 2, која што, значи, влијание врз доказите. Така да ќе се створи можност да притворот да остане само по точка 1, што подразбира дејство, и ќе се отвори можност за нудење на гаранција, да истата биде пуштена со брони од слобода со гаранција. Тоа е по однос на притворот, ние уште утре кога ќе го добиеме тоа известување, ќе се обратиме до судот и ќе укажеме на тоа. Сметаме дека и на обвинителството е исто таква обврската, да и самото тоа се грижи да притворот трае што помала мера, онолку колку што е нужно, но ете, затоа сме преку одбраната да пред се ние постапиме на тој начин. А во секој случај ќе ги причекаме и одлуките по жалбите минатата недела за нашите предлози. Имате ли забелешка на начинот на кој што беше спроведено денешното дозволение? Ниту ние, ниту Што е со парите што ги бара од тој фонд за да ви исплати вас двајцата? Се уште немаме информација. Не, немавме прилика денеска да разговараме за тоа. Дали сметате дека, може тука, дали сметате дека правдата може да биде задоволена со ова јавно обвинителство, ако имаме предвид дека специјалното јавно обвинителство беше формирано поради политизирано јавно обвинителство и дополнително на тоа дали Вилма Русковска може да води случај против нејзината колешка? Не би сакале политички квалификативи да кажуваме за ова обвинителство или за претходното обвинителство. Навистина не е во ред. Се надеваме на една правична постапка и на правичен и праведен исход. Како адвокати? Двајца адвокати на месечно, тоа е практично. Тоа е многу често. Не е исклучок, знаете. Како е здравствената состојба? Сега Имаше некои проблеми претходно, бидејќи во интервју Како што кажавме, таа пати од хронични болести, се наоѓа под еден голем стрес, притисок, што е веројатно нормално за секој човек на нејзина место. Направивте увид вие како адвокати во доказниот материјал, дали е истрагата завршена само во делот за империја и дали Катица Јанева е вклучена во оној дел за Меѓународниот сојуз, бидејќи според обвинителката само во делот за империја е завршена истрагата, не и во оној дел за Меѓународниот сојуз. Дали вашиот клиент има и докази за во тој дел? За Меѓународниот сојуз Катица мислам дека не е вклучена во истрагата. Ми се чини, значи тоа сепак утре ние ќе го видиме тоа решение, односно известување за завршена постапка. Мислам дека постапката е завршена само за империја. Вие направивте увид во доказите, има снимки од оние кои што беа пласирани во јавноста? Да, телефонски разговори има, да. Дали преку увидот во доказите се виде можеби каде завршиле парите Палмазови? Тоа не би можела сега да го коментирам. Дали можеби слушнавте дел од премиерките што биле исто така? Исто така не би можела да го коментирам. Дали имавте увид? Да. Околу разрешувањето на Јанева од Гевгелија имаше малку дилема дали Советот на јавни обвинители може токму да ја разреши. Вие рековте дека ќе поднесете и жалба по тоа решение. Во текот на вчерашниот ден од страна на Јанева ни беше доставено тоа решение со кое е разрешена од функцијата на специјален јавен обвинител. Во текот на наредните денови ќе одлучиме како ќе постапиме во врска со тоа решение. А за јавен обвинител од Гевгелија? И за јавен обвинител добивме, исто така јавноста ќе информираме како ќе постапиме.